Денеска започна одбуката наречена хоспитална дисциплина на докторите. Секојдневно и ние како пациенти сме се соочиле со непријатни ситуации од страни на вработените, но и на пациентите. Тука маја предлагам да го видиме денешниот видеозапис што го направивме на Медицинскиот факултет во Скопје на првиот ден од обуката. Сестри, доктори, болнички персонал, три дена ќе одат на предавање за хоспитална култура. Внимателно сите слуша, од помлади до повозрастни доктори. На првиот час од предавањето учеа за чекорите во комуникација со пациенти. Оние кои со разни маки доаѓаат во болниците, од шалтерите до сестрите и докторите, за на крај на денот бидат задоволни. Ова едукација за хоспитална култура, мислам дека е добра дојдена, стове за нас нововработените, кои треба се обучиме за да познаваме со принципите на хоспиталната култура, како за однесувањето помеѓу пациентите и вработените, медицинскиот персонал, како и за меѓусебната комуникација помеѓу колегите и сиот персонал. Сите оние кои нема да го почитуваат кодексот, ќе имаат санкции, но докторите велат дека најчесто сите работат според кодексот. Испечативме протоколи кои што ги проследивме на сите вработени, така да истите беа запознаени. И веќе за овој период, сега сме јуни месец, веќе има ефекти. Сепак, тој протокол го почитуваат и порано го почитувале вработените, а сега веќе станува како доктрина, како протокол. Предавањата ќе траат три дена. Со новиот кодекс, вниманието и љубезноста кон пациентите ќе биде главно во болниците. Мими, ти службено често ги посетуваш болниците. Како на кусо би го дефинирала односот лекар-пациент? Маја, разговараме со главната медицинска сестра, магистар доктор Гордана од градската општа болница 8 септември. На што најчесто се жалат пациентите еве од вашиот персонал? Добар ден, пред се. Па јас не би го формулирала моментот како, нели, жалби на пациентите, бидејќи нашите податоци за нашите кутии од пофалу изборуваат за 87% на задоволност на пациентите од нашите пружени услуги во градската општа болница 8 септември. Со оглед на тоа дека во нашата болница во текот на годинава се соочуваме со голема динамика на пациенти, зашто зборуваат и нашите бројки, именно ние со денешната последна историја кога заврши првата смена во болницата беше 6205 истории на болеста, што значи, ако направиме на компарација со бројките од 2009 година, кога болницата своевремено беше воена болница и функционираше со 900 вработени персонал, за цела година беше бројка на хоспитализирани пациенти 6200, а ние веќе на почетокот во 6 месец, значи, се соочуваме со огромна бројка на хоспитализации. Од тука и самата динамика, значи, може да донесе во мал дел понекогаш незадоволство и од пациентите, кои што ние навистина сигурно не ги креираме со некоја задоволство или со некоја цел. Нашата стратегија и цел на сите здравствени работници е унапредување на здравјето и пред се, значи, една љубезност и почет со чие што цел сакаат и со хоспиталната култура во акциониот план од Министерството за здравство, значи да направат стимул кај здравствените работници. Може би во делот на медицинските сестри, кога би биле ние во моментот во градската општа болница 8 септември подполнети доволно во бројка, нема да се соочуваме и со таа мала процентна застапеност на поплаки од пациентите од 10% до 13% во нашите кутии. Што се тие поплаки? Па може би нашите објаснувања се дека недоволниот број на медицински сестри на одделенијата, каде што ниту по еден основ на стандардите ние не ги подполнуваме бројките, е оној недостаток кој што медицинските сестри и да сакаат не можат да го постигнат во процесот на здравствената нега на пациентите, бидејќи тие се носители на здравствената нега, ја планираат истата, имаат собствена сестриска документација, декурзуси, каде што меѓу другото ја пружа здравствената нега и на крај, значи, се резултатите од изликувањето и скртувањето на болнички ден, нормално е многу важен момент од самата професионално пружена здравствена нега. Ако земете во предвид дека по светски стандарди, да речеме, имаме три критериуми на број на кревети или број на креветна зафатнина или број на лекари во градската општа болница 8 септември, ниту по еден основ бројката на медицинските сестри не ги задоволува стандардите. Ние се соочуваме со голем дефицит. Во овој момент имаме дефицит на најмалку 80 медицински сестри во болницата.
динамиката со која што се соочуваат, со бројката на пациентите и така понатака, значи може да донесе во некој дел значи и незадоволство кај пациентите, може да се случи понекогаш и грешка, не е за оправдување, нели, еден ваков коментар. Меѓутоа сметам дека ќе имаме доволно слух во наредниот период да се надополниме во делот на сестрите со оглед на тоа дека во изминатите две години во бројката на лекарите болницата 95% е веќе подполнета, а ние ниту ни во стандардот компаративно према број на сестри према број на доктори во болницата не го исполнуваме исто тој стандард. Кој е вака некој искуство, долги години сте сестра, кој е вака еве искуство и пример за да се подобри работата на сестрите, зашто сепак првенствено пациентите доаѓаат со ниво комуникација? Па да, значи ние во нашата болница со нашето внатрешно преуредување значи успеавме да се престроиме во административниот дел и да се надополниме со волонтери во административните служби како би можеле значи во процесот на здравствената нега да ги имаме се повеќе медицинските сестри. И на некој начин значи тие наши здравствени соработници без разлика што се нели со несоодветно здравствено образование во текот на нивната почетна едукација настојуваме значи да им го пренесеме етичкиот кодекс во работата со пациентите кој што е многу важен и треба да ги одликува медицинските лица пред се. И првите контакти се пред се во нашите административни служби со нашата администрација, а веќе контактите во диагностиките и во амбулантно поликлиничкиот дел и во хоспиталниот дел, значи со медицинските сестри, каде што морам да напоменам дека на број на кревети од просек 30 болнички кревети на секое одделение, ние функционираме со 3 до 4 максимум медицински сестри во утринските смени, што е многу мала бројка за онаа динамика со која што работиме и на жалост на зголемената патологија со која што се соочува значи нашето население.